Триесетина пензионери и борци од Виница Штипи Кочани и во својата 7, 8 па и 9 деценија вчера успешно се искачија до историското место во Виничко познато како Вршидол. Тука со пригодна свеченост се поклонија пред споменикот од Народно-ослободителната борба, укажувајќи почит кон борците кои како дел од вториот Плачковички одред своите животи ги положиле токму овде. Засолнувајќи се во колибата на Вршидол, базата на овој одред е предадена од 12 годишниот говедар Сабри, кој прв отрчал да пријави во бугарската полициска станица. И тука на лице место се застрелани и убиени Ванчо Прке, Тошо Арсов и Александар Митрев, додека Ванчо Китанов бил тешко ранет и пренесен во Штипската болница, каде е и убиен, со што целосно е разбиен вториот Плачковички одред. Убиени се тука Ванчо Прке, Тошо Арсов и Александар Митрев, а Ванчо Китанов што е тука запишен, тој е бил многу тешко ранет, тој спаѓа у заробените. Тој со Димитар Ушински, со Цецов и Нехтенин се однесени во полицијата во Виница, утре дента се пренесени во полицијата во Кочани, таму се испитувани и истражувани и не признале ништо и на 23 мај они се во Кочани стрелани, таму има спомен обележија за нив. И за нас, и за едните генерации, порака е жртвите да ги почитуваме, историските придобивки да ги негуваме, државата да си ја чуваме, зашто држава тешко се печали. За случувањата на ова место далечната 43-та година раскажуваше и Тодор Рибарски, син на учесник во Народно-ослободителната борба, а поетот Атанас Ѓоргиев од Кочани прочита неколку стихови од својата поезија посветени токму на овој настан.